Почитувани гледачи, добар ден, 12:30 ново издание на емисијата Ваш термин. Се надевам дека и денес ќе успееме да го задржиме вашето внимание. Уште повеќе што ќе говориме на една интересна тема од еден поинаков аспект, кога станува збор нели за нашата грижа за здравието, за секојдневниот живот, за сето на што не обкружува околу нас, и текако знае толку многу да делува на нас и психички, и физички. Ете затоа денеска решивме малку повеќе да кажеме нешто околу ова. Значи, кога последен пат мојот соговорник беше со мене овде во студиото, промовиравме една негова нова книга што беше насловена како Програмирање на умот и си ветивме нели кога ќе излезе неговото следно издание, дека повторно ќе биде дел од Ваш термин, и така и е денес. Значи, со мене во студиото е професор доктор Зоран Крстевски, кој што е универзитетски професор, писател и наш познат астролог. Излезе неговата книга «Астролошки записи». Вели вака, астролошки поуки за подобрување на животната перспектива. Звучи нели интересно и примамливо, а кога ќе отворите назад на последната страна и кога ќе видите што се има внатре, кои теми се обработени, навистина мислам дека секој од вас би сакал да ја има дома. Ајде вака ќе спомнам само неколку, бидејќи нели да оставам на љубопитност да дознаете што се е. Овде повеќе има осврт околу астрологијата, значи. Дали треба на астрологијата да ја веруваме, но не треба нели да ја робуваме? Тоа Зок исто така ќе ни го објасни во разговорот, зашто така го има насловено. Што ги привлекува зодијачките знаци? Како да го освоите саканото лице? Како да се побегне од негативната енергија, нешто што ќе ни биде тука предмет на разговор? Влијанието на звездите врз здравјето, влијанието на месечевите фази на нашиот организам, значи кога би било добро според месечевите фази ние да применуваме нели диета некоја за да ослабеме, ако сакаме, тоа исто Зоки ќе го појасни, интересна една тема. Астромедицина, што значи тоа, има многу навистина текстови. Нешто што би сакала да го споменам се пророштвата на Нострадамус, нешто што ќе ве заинтригира, и Нострадамус има предвидено Третата светска војна, меѓутоа нема да говориме денес на таа тема, ќе говориме за она што е важно за нас, за психофизичкото здравје. Зоки, добро дојде. Добро ве најдов. Вака еден убав вове дадов. Па добар се, многу има меѓутоа, теми. Да, многу теми има, затоа не ги откриваме сите. Така е. Па дефинитивно треба да се определиме за теми кои што позитивно ќе прозвучат. Така. И ќе на народот денеска тоа им му треба, една мотивација, еден вид на поддршка како да се исплива во овие времиња кога стресот и тешкотиите се секојдневно присутни. Така. Ако што ние астрологијата ако користиме за да ги плашиме луѓето, тогаш ништо не сме постигнале. Така. Мојата цел, знаете, секогаш е афирмативното да видиме периодов, да бараме решение. Да. Периодов некако се што ќе прочитам околу астрологијата е некако све во некоја негативна насока насочено, како некако да ти создава уште дополнителен притисок врз психата дека треба нешто лошо да се случи. Дали толку слепо треба да веруваме во се што се пишува? Па тоа Исус Христос го има кажано. Секој го дава тоа што го носи. Значи, што носиш во себе си, тоа ќе споделиш. Так. Носиш љубов, носиш оптимизам, носиш верба, носиш надеж, носиш позитивна вибрација, споделуваш и даваш позитивна вибрација. Така што тие кои што проектираат стравови, црнила, тешкоти, треба да се преиспитаат што се случува во нивната психа, да од толку опции на избор ние се определиме да ги плашиме луѓето и да им наметнуваме дека ќе следат не знам какви катастрофи, уништувања, катаклизми, дека ништо добро нема да биде, дека треба да се внимава на тој ретрограден Меркур, так, дека да. Ете секу само што не стигна спомене, најголемите несреќи, затоа што постои дарма, постои карма. Не е се предодредено. Тоа, ако ќе се слушне вака. А како не? Прво не е се предодредено. Так. Што би било кога се би било предодредено? Замислете, тогаш каде е моралната одговорност? Светите книги асоцираат на одредена судбинска предопределеност. Така. Се знае, пророците предвиделе, ете и доаѓањето на Спасителот Исус Христос, он так предвиде дека Свети Петар, кој ќе закукурикаат петлите, три пати ќе се откаже, и ред други аспекти кои што се делот одредена запишана судбина. Но сепак, и на квантно ниво, и на космичко ниво,
не е определено дека се мора да биде баш така како, како што треба да биде. Значи да. Може работите да се менуваат. Значи не е фатализмот тој кој што ние треба да следиме. Фатализам нешто во кое не можеме да влијаеме, нешто кое што ќе не зафати. Така. Напротив, дадена е свеста. Значи колку е повисока свесноста, толку подобро ги неутрализираме влијанијата на планетите. Тие дефинитивно зрачат и аспектираат. Но и од нашето ниво на свест зависи ние како ќе пристапиме. И сега гледате, има индивидуална свест, има семејна свест, тоа се преиспитува преку таа трансгенерацијска травма или состојбата на енергетско поле присутна во домот, во семејството. Имаме колективна свест. Колективна свест ние како народ, како македонци, например, или пак општо како човешто. И се замислете во колективната свест, или во семејната свест, или во обшесената свест, или во индивидуалната свест, да превладуваат, ја ги нарекувам, трите јавачи на апокалипсата. Стравот, гневот и тагата. Дали со такво зрачење, ние ќе се надеваме на убава судбина? Дали, ако постојано живееме во страв, во тензија, во немир, во оптовареност, во блокираност, ние имаме шанса да ни се отвори. Бидејќи кога си во страв, си во фаза на преживување. Се плашиш, се стега, се затвораш. Тогаш планетарните влијани и да бидат позитивни, ти не ги чувствуваш, што е тоа био поле е блокирано. Так. Ти гледа само некако да се задржиш, бидејќи е пресилен стравот. А стравот може да произлезе од трауми, од настани, од навреди, од зборови и од астролози кои ги плашат луѓето. Така, да. Потоа, тагата. Ако живееш во тага, како ќе функционираш, како ќе се искажеш, како ќе бидеш, што се вели, отворен за некого, кога ти си во тага, ти си едноставно блокиран. Тага ради минато, тага ради губиток, тага ради страф од загуба, тага заради чувство на неприфатеност. И автоматски луѓето и тука ја блокираат својата енергија. И на крајот, ако земеме дека живееме покрај страф, покрај тага, во силно нагласен гнев, а гневот нередко произлегува од неправди, обшествени состојби, семени состојби, некој ти кажал, го носиш гневот, го изразуваш гневот, дали на социјални мрежи, дали кон другиот, или кон себе си како потиснат гнев. И сега гледајте, тагата, гневот и стравот, дали ги раздебитуваат нашите клетки, нашите ткива, нашето биополе? Дали е тоа причинител за потенцијална појава на болести? Дали нашата енергија функционира и на кој начин функционира? А нашата енергија како микрокосмос е поврзана со нештата како макрокосмос, универзумот, космосот. И гледате се, ние емитуваме енергија, емитуваме напната енергија, дискармонизирачка енергија, таа енергија оди во космосот, космосот ја возраќа соодветно на она што ти го емитираш. Так. Значи ти емитираш напната енергија, тешка енергија, тажна енергија, гневна енергија, фрустрирачка енергија. Космосот како судбина, како планетарни влијанија, како сеопшта интеракција, затоа не треба да толку да веруваме во негативните и да го Македонија се бори постојано да преживе. Так. Зашто е што емитираме енергија на страв, на неприфаќањост, на навреда, на гнев, на незадоволство. Семено поле, анализираме. Не сме задоволни, фрустрирани сме, имало неразрешени травми, имало некои тегобности, имало стравови и како ќе ни се отвори. Значи, не е само до звездите, тоа сакам да кажам. Така. Доку и ние се моделираме на основа на нашата свест. И сега ние имаме тука методи, тактики, како тоа да го свртиме. Астрологијата во тоа и асоцира, како што прочитавте, на звездите треба да им веруваме, но не треба да им робуваме. Се замислете, лошите планетарни аспекти, не знам колку авиони ги бутнале. Да и... Ама нонстоп тоа, нонстоп се проектира. Да, да. Паѓаат авиони, не знам каде експлозии, не знам какви болести, не знам какви состојби. Дефинитивно дека има влијание од страна на планетите. Тоа се третира во мунданата астрологија или политичка астрологија. Така. Значи, еве, например, Уран во знакот на Овен, која беше пред десетина години, се случи арапската пролет. Так. Дојде до револуција, до бунтување. Уран е сега во Бик, дојдовме до проблем со храната, дојдовме до проблем со финансиите, со неизвестност, со чувство на несигурност, низ гледна точка што ќе биде понатамо. Уран е сега уште малку во Бик, ќе прејде во Близнаци. Тоа на глобално поле дефинитивно ќе создаде промени. Но, тоа не значи дека Уран е само негативен. Туку тој тебе ти буди шанса да се соочиш со животните шанси по тешкоти и како ќе им пристапиш. Што значи, сите не ги изгубија парите. Напротив, тие со крупниот капитал, уште поголем капитал со задоа. Но, сега Сатурн е моментално во Риви. Која беше во Јарец, се појави короната. Сатурн во Јарец, заедно со Плутон, дојде во конјукција. Плутон владе микроорганизми, вируси, бактерии. Скриени агенди, подпикнување на некоја тенденција за да го заробиме човештвото и
наметна страф, блокада, изолација. Аспектот на космичко ниво го имаме. Така. Сатурн во Јарец влијаеше на екзистенција, влијаеше на сигурност. Сатурн влезе во Водолија. Кога влезе во Водолија, се случи војната руско-украинска. Се случи конфликт. Зашто? Зашто Русија е прикажана преку Водолија. Автоматски, а Сатурн е негативен. Сатурн во Водолија создаде и на човештвото еден страф за безбедност, за сигурност, за енергетска криза. И ред други аномалии. Но Сатурн излезе од Водолија, сега е во Риби. Украина е под знакот на Риби. Значи, и автоматски кризата е кај Украина. Но не е само тоа. Кај човештвото се појави повторно стравот. Ете стравот, закана, нуклеарна војна, што ќе биде, како ќе биде. Се гледате Сатурн во Водолија. Најдобро се рефлектира врз државата која е поврзана со Водолија, тоа е Русија. Сатурн во Риба. Најлошо се рефлектира на државите кои се врзани со Риби, тоа е Украина. Сатурн во Овен од јуни ќе се рефлектира на државите кои се врзани со Овенот. Германија, Велика Британија, Израел. И ќе биде 2,5 години. Кој ќе дојде Сатурн во Близнаци, тогаш Америка. Таму е цеа анализирана оваа проблематика. Таму е направив натална карта на Америка, да видите какви фацинантни работи. Секојаш кога Сатурн во Близнаци... Да ги оставиме да бидат љубопитни гледачите, па да си ја набават книгата и да си прочитаат се што треба. Би сакала да проговориме за астрологијата во медицината. Таа е многу битна тема и посебно се работи, како што се работи и синастрија, љубовна астрологија. Тоа се ли хороскоп, се прави за двајца и се гледа нивните предиспозиции на што треба да работат, на поле на љубов. Има и бизнис астрологија, тоа на Wall Street ја користат. Так. На берзата, кога, како, што, фирми, компании се прават натални карти. Так. Има, да речеме, натална карта може да се прави и како да сме родени во некоја друга држава, во друг град. Тоа се вика астрокартографија. Некој сака да се отсели. Неговата енергија не може да биде иста во Буенос Айрес, во Копенхаген, во Белград или во Скопје. Се бара местото што му одговара. Но се работи и медицинска астрологија. Та е многу сериозна, многу длабока. Видите, уште и Тома Квинси, замислете, тој бил, што се вели, основоположник на многу нешто во врска со католицизмот и таа филозофија. И он има напишено во една своја книга Сума теологика дека и звездите и планетите влијат на човековото тело, но човекот зависи како ќе пристапи. Таа теза била и од Парацелзус развиена. Так. И од Хипократ на времето. Уште од времето на антиката. Значи утврдено е дека планетарните влијанија се присутни врз нашето тело. Месечината дури најсилно влие, зашо влие на водата во организмот. Ние сме околу 75% исполнети со вода, со течности. Автоматски, сето таа влие на нашата психа, на нашите емоции, на нашата состојба, на нашето здравје. Повторно ја го вклучуваме нивота на свеста, колку си подложен, како си подложен. Но со астромедицината може да утврдиме. Прво, на основа на зодијачките знаци, или зодијачкиот знак во кој сме родени, кој дел од телото ни е слабост? И тука сега можеме ние да дискутираме, да ви раскажам, да видите како има една да, символика. Да, има во книгата за секој знак посебно напишано она што го говорите, кој знак. Да, еве, ако сакате, одма ќе го настапиме тоа. Ајде, може за значи, секој знак. Значи, земаме со Овенот, почнуваме. Така. Значи, Овенот владе со главата. Сега, гледате, одиме од Овенот. Так. Најмногу страда со мигрени, со главоболки, мора да пази на синуси, мора да пази и на очи. Дечињата овни мора да пазат на остри предмети, на рингли, на топлина, и ред нешто. Добро. Собено влада е Марс. Марс е планета на енергија, на акција, на страст, на темперамент. Мора и тоа да се внимава. Не се препорачуваат многу рискантни потези, да речеме, некои овнови се насочени кон адреналинот, кон освојувањето, кон авантуризмот и некојаш грешат. Треба да смират својата енергија, но и да надополнат енергија. Но начално главоболките. Значи тука доаѓаат проблемите. Горниот дел на билицата. Потоа бикот, бикот владае со грлот. Може да имаат проблеми со тироидната жлезда, мора да припазат на стресот. Имаат проблем со метаболизмот. Мора да имаат на исхраната. Бикот е главниот знак кој што е врзан со исхраната. Так. Еве некои на пример бикови кои па имаат талент за готвење, имаат талент за пекарство и ред други аспекти, но воедно се подложи на храната малку повеќе и треба да внимаваат на колачи. Така е, со гласот, тие владеат со грлото. Така, да. Значи, кај нив е душник од грлото. Што се бикови во одлични се, биковите се многу талентирани, под влијание на Венера. Да. Но мора да внимаваат на шеќерот, на инсулинот,
Значи, како што конзумираат, многу е битен аспектот на исхраната, многу е битен аспектот на метаболизмот, многу е битен аспектот на стресот, потенцијален стрес, потиснат стрес и проблем со тироидна жлеза. Потоа близнаците, научно докажува, најве се ние нели имаме проблеми тука со загадениот воздух. Така. Близнаците најмногу треба да внимаваат. Од воздухот. Така е. Они треба да одат на планина, во природа, во зеленило, да се движат, да не бидат подложени на овој презагаден воздух кој не може да го избегнат. Веќе нивното влијание врз белите дробови. Так. Дечињата близнаци, посебно дали го имаат шестото поле нападнато или близнаци на шесто поле, а шесто поле е поле на здравје, прво поле е поле на тело, шесто поле е поле на здравје, осмо поле е поле на скриени болести или некој вид на подложност на некоја вибрација. Так. 12-то поле е поле на болница или на изолација. Значи, гледате, во астромедицината овие полиња се најбитни. Како што во љубовната астрологија е битно петото поле, полето на љубовта, на страста, полето на споделување на емоција, седмо поле, поле на партнерство, на однос со другиот, осмо поле, поле на страст, на сексуална привлечност и така натака. Како во поле на финанси, на економија, второ поле на пари што ги заработуваме, систем на вредности, така. Четврто поле што наследуваме, придобиваме, шесто поле како работиме, како функционираме, десето поле каква кариера, како статус градиме. Така. Гледате астрологијата колку е широка. Се е поврзано. Но еве одиме на близнаците. Да. Значи нервите да ги внимаваат. Добро. Не спеат многу да се нервираат, имаат чувствителност на нервна основа. Добро. Прво мислат, премногу се оптоваруваат, премногу цели, сакаат секаде да стигнат и мора да внимаваат на воздухот, на нервите. Нервите. Ракот. Најмногу на што паѓа? На емоциите. Ако близнакот паѓа на ментална основа, ако има несреден живот, ако овенот паѓа на полето на енергијата, па премногу ја растрошува, а не ја надополнува, така. Ракот паѓа на емоциите. Емоцијата со што е пробрзана? Со грижата. Близките, децата, што ќе биде, домот, како семейството. Ќе биде, да не се случи нешто, минати настани, травма, потисната состојба, живее во нив, ги разнебитува, сонот во некој што им се пореметува, несоница, заради страф. Значи, мора они тоа да го исфрлат. Еве, овено треба да го да внимава на гневот. Како го искажува? Ракот мора да внимава на тагата. Так. Ако има пресилна да, тага, ќе го запатат. Да не и репродуктивни, на тага. Така е, репродуктивните органи. Ке ракот? Така е. Органите за варење индиректно, но најмногу абдоменот. Добро. Значи, се се складиран абдомен, припаднички на понежен пол, знак рак или подзнак рак, нека си преиспитуваат и градите. Ракот владее со градите. И сега гледате, од градите одиме на срцето. Так. Кој е врзан со срцето? Лавот. Лавот е знак кој што подлегнува на кардиоваскуларни болести. Так. Најмногу страда од рбетен столб или кичма, но најмногу страда од срце. Тоа е докажано. Значи, нема мора да внимава, да преиспита. Има и синдром на скршено срце. Ако нешто му се случило во љубовта, ако не го тоа разрешил, ако не се ослободил, ако не нашол некој вид на љубов кон себе си. Значи, лавот мора да најде љубов кон себе си и да биде отворен за сонцето. Како што еве сега тука, нели, предолга треба да биде мисијава за да ви раскажам превентивни опции. Превентивна опција за ракот е вода, извор, река, природа. Така. За близнаците, комуникација, спонтаност, цел, визија, патување. За лавот, сонце, убавина, ведрина, оптимизам, успех, за бикот? Љубов. За превенција? Бикот може да биде задоволство, љубов, споделеност, така, значи, успех, љубовта, предпоставам бидејќи планета Венера е на љубовта бикот? Е многу битна да го прифатат. Да, зашо да, кај да. Бикот е битен системот на вредности. Значи, имаме само вредност, имаме вредност која придобиваме од другиот. Многу е битно он како себе се вреднува. Да не биде строг кон себе, да не биде точно, крут. Да, да. Да се прифати себе си. Као што близнакот, нели, комуникација, ама каква комуникација? Тай. Не расфрлане со кој ќе стигне. Ако некој најмногу збори на телефон, тоа е близнак. Близнакот. Ја одлева својата енергија. Так. Ако некој најмногу се грижи и за близките, за цела фамилија, тай, ракот. Да. Треба да научи да ги осамостојува другите. Ако некој треба најмногу да се сака, да се себе мотивира, е лавот. Так. Треба да работи на тоа. А девицата? Девицата е па со стравот. Девицата е полна со стравови. Докажувањето и во книгата ги има сите тие методи. Так. Значи, она е хипохондар. Не сите девици. Со тоа што Виолета, ова да се користи и да се комбинира со подзнакот. Значи, може да е некој девица подзнак, па да има јака девица. Так. Некој може да е лав подзнак, па да има јак лав. Так. Освен со зодијачкиот знак. Значи, нередко подзнакот го покажува телото и нашите атрибути, нашите склонности, нашите ориентации. Сакако што ве разберам,
повеќе да го гледаме подзнакот од знакот? И знакот и подзнакот. Значи да се да комбинираат комбинира. Работите. Да, во оваа сеја анализа што ја кажувам, кој си го знае подзнакот, нека се ги комбинира и со така, подзнакот. И со подзнакот. Еве, кај девицата. А за девицата за здравјето? Органите за варење најмногу страдаат. Да. Нели, кога си под стравкот, тешкотија, те фаќа стомакот, доживуваш трема, а нема основа, се нешто си размислуваш, се перфекционизам, се некоја педантерија, се чисто, средено, леле, кој како ќе запознам, да не ме нападне, да не ми напре ова, да не ми искористи, да не ми изманипулира. Цело време значи, живе од старт одат со преголем страв. Да, да. Страв за близки, страв за деца, страв за себе, страв на работа, страв од сиромаштија, страв од болести. Значи да се ослободуваат од стравот. Се, так. Методите, зашто оваа книга јас сум ја напишал? Да, за да ги мотивирам. За да знаат, се мора да се ја купат. Не, ама Вики, знаеш што, мора да работат на се што ги подига како личност. Точно, да. Астрологијата. Ама ова ќе им даде насоки како, па како не. Ја прочитаат книгата, ќе им даде точно насоки што да прават и како да постапат во одредена ситуација за да си нели имаат општо така. Добро од она што па, еве, сеја во Битола предавав пред некој една недела две, прекрасни луѓе, прекрасна публика, Битола многу ме почитуваат и многу книги купуваат и во Скопје, ама за програмирање на умот предавав. И тука сега што им кажав како точки, пет точки. Така. Нас и генетиката не предопределува. Значи, не детерминира. Так. Сега да не анализирам темата на генетика. Колку како влие. Ете, во таа книга има многу детали на тој план. Социјалната средина не детерминира. Не предопределува. Не програмира. Потоа, не програмира семејната подлога, каде живееме, у каква семејни услови. Не програмира улицата, медиумите на некој начин, училиштото. Но, не програмираат и предопределуваат и звездите. Тоа е астрално влијање. Така. Значи, гледате колку фактори, генетски фактори, тоа се вика социолошки фактори, енвироменталистичка теорија, теорија на семено влијање, теорија на улица на надворешен фактор, так, теорија на звезди на планети, кои што не може секој човек да го знае, не ја знае својата натална карта, не знае Сатурн кај ме е постава. Е важно, кое семејство потекнуваме, така во какви услови работиме, во какви услови и со какви пријатели се дружиме. Меѓу другото, само би сакала накратко за да ги довршиме сите зодијачки знаци во однос на здравствените проблеми, па би сакала за енергијата да проговориме, бидејќи ама добро, ни бега времето. Знам, кај на секој ни бега времето, ама ја дава да не ги изгубам мисливе, и ова да ви го кажам, после ќе продолжам со вагата. Значи, научно докажано, еден автор научник има кажано. Так. Целата суштина како да бидеме стрекни, како да бидеме у мир со себе. И се он што вели? 60% е каде ќе се родиме. Во какво поднебје, каде живееме, какво е влијанието, какви сопствените шанси. Точно, да. Дали непотизам, дали само партиските ги пика, дали неспособните функционери, дали никакви алчни лидери. Го детерминира човекот, 60% му влие. Не е исто во Камбоджа, да живееш во Заир или да живееш во Македонија или во Шведска или во некоја супер развиена држава. Так. Од стар 60% влие. Он вели, 20% семејството од кое потекнуваш. Дали има протежираност, дали ти ослободило, ти овозможило опции за напредување. Само 20% дава на човекот на поединецот. И неговиот личен развој. Е, се јас тука нормално контра му одиграв. 50% е каде ќе се родиш. Во какво поднебие. 30% е семена подлога. Не 20, 30. Кај нас од старт, да, колку се способни, неспособни, глија, да. Битно семена подлога, она што се вели по некој вид на детерминираност, ако е тој доктор и овој ќе биде доктор. Ако овој суди, овој ќе го прат судија. Ако овој политичар, овој ќе го прат политичар. Ако овој има два стана или три стана преку семена инволвираност и политички инволвираност, имаш 25 стана. Децава, луѓе во кои не можат тоа да го возможат, семената подлога им е слаба, општеството не поддржува вредни луѓе, они ќе треба да се борат. Е, тогаш е прашањето како да се борат. Е, тогаш е овие 20% кои ние треба да ги индивидуализираме, да работиме на себе, да се зајакнеме, да ги видиме предиспозициите. Да можеме да се избориме. За да може да се избориме. Да. И тука да го присвитаме Јупитер. Значи, јас нели зборев за Сатурн. Так. Сатурн е карма, е тежина, е блокада. Сите ние го добиваме во некое поле. Некој во семејството, некој во финансиите, некој во здравието, некој во љубовта, некој сам со себе. Так. Значи, секој мора да се справи со Сатурн. Ама секој го има Јупитер. Е, тие 20% од Јупитер може да станат 80%. И ние да бидеме посилни, појаки, пореализирани. Е, тука во книгата е намерно напишано за Јупитер. Значи, напишав цела една статија. Влијание на Јупитер, колку помага Јупитер, како да се извлечеме да не бидеме на маргините. И са тоа што сме детерминирани заради општеството во кое сме родени, кое е катастрофално, а сме во Европа.
И заради семена подлога која за жал, ако не можеле родителите да се истакнат, заради експлоатација ред фактори, кои демек им асоцирале на безбедност и сигурност, не го учило обшеството да се надградува, да одат индивидуализирано, на крај страдаат децата и потомците. Е, овие сега кои што се доле на маргините се оние кои ја ги мотивирам со книгата Програмирање на умот, со астролошки записи да не останат на маргините како да се истакнат. Так. И тие треба први да читаат. Тој што е на врвот богаташото и онака нема да ги читаат. Тој нема потреба, да. Е, така, значи има потреба, меѓутоа тој смета дека нема потреба. Да, ова апропо, не е моќен. Така е. Ова сакам да кажам, како ние преку моќта на ѕвездите, планетарните влијанија, она што ни е добро во наталната карта, да го искористиме за да можеме да се пробиеме. Но воедно и ова сега да продолжам, да ги знаеме слабостите. Така, еве, кај за вага. Девицата да сме тоа кажеме здравјето и како да се пребениме. Да, добро кажавме за девицата, со стравот, со органите добро, за варење. Добро, а како да се пребениме? Па мора да се опушта, мора да биде поспонтана, значи, мора да чита книги. Да се обидува да се опушти и да, еве, ајде, да се земеме, релаксира претежно. Земете ја девицата на интернет, виси само чита за болести. Како ќе биде психата тогаш на девица? Не може да се релаксира сигурно. Нели? Да. Ако читаш за она што ти е закана, воедно го вметнаш у себе како закана. Која е методата за девицата и за сите останати? Не се фокусирај на болест, на тоа што те насочи плаши, се кон здравје. Точно. Значи, гледај здравјето како ти да го подобриш, а не како да се спасиш од болест. Так. Ако премногу тоа се вика ноцебо плацебо во оваа книгава Програмирање на умот. Да, тоа говоревме за тоа во минатата емисија. Ако си во ноцебо влезеш, закана, страв, болест, такви симптоми, едно друго, и ти ги проектираш и навистина ги доживуваш. Да, да. Значи да го, ја убеди психата, личноста, биополето дека можеш и дека ќе успееш, што и да дојде, го разрешува. Значи, тоа се вели закон на афирмација, не закон на негативна вибрација. Така, вагата? Вагата е кожата мора да внимава, бубрезите, добре, мочното бабуле. Но кожата зашто? Заради љубовта. И вагата е врзана со љубовта. Значи неретко неприфаќање на себе си, некој вид на стрес, некоја напнатост им се одразува на кожата. Так. И бубрезите мора да ги внимаваат и се што може да ги измести. Тоа се вели, они мора да постигнат баланс во животот. Така, не може премногу работа, да, а од другата страна нема ништо со емоционалниот живот. Или презагрижен во емоционалниот живот, а ја запоставуваш работата. Така. Кај скорпиите, тие се многу специфичен зодијачки знак. Ете, тие се врзани на некој начин со репродуктивните органи. Мисля, че колку се и силен, толку се и кршлив зодијачки знак. Да, ма, ако некој зодијачки знак може да се спаси од најголемите опасности, тоа е скорпијат. Значи, еве, некој доктор ќе рече, готово, тешко, толку месеци ти давам, нема ништо. Ствар. Гледај ова што ќе ти остане, проживеј го. За чудо, скорпијата може да истера долги години и да не е ништо и на каре да се спаси. Так. Значи треба внимателно со сугестии, со вметнување на информации, на вибрации. Нели како сега што го прават и астролозите, ретрограден Меркур, како да се зависи од ретрограден Меркур. Така, и луѓето ги извадат од памет. Така, така и кај Скорпијата. Так. Мора да ѝ дадеме волја надеж. Кај незе мислите се најбитни. Не смеат да идат мислите у црнило. Не треба да идат у страв, не треба да идат у смрт. Ако некој се окупира со тоа поле, то е Скорпијата. Ако некој успева да надбине опасност или смртни закани од здравствена природа било тоа каква, е тоа е Скорпија. Таа владе со регенерација, трансформација. Но ако на некој најмногу му страдаат гениталните органи, репродуктивните тоа органи, тоа е Скорпија. Стрелецот... Значи, сите они треба да внимаваат на инфективни болести, на бактерии и вируси. Сега тука пак ќе речам кратка ни емисијава, се да образам. Не можеме се за тоа и така те малку те брзам за да проговориме за овие други работи што да сакавме. Стрелецот е брзан со црниот дроб. Добро. Значи он мора да прочиствува, мора да внима на алкохол, мора да негативни вибрации, мора да внима на стрес. Припаднички на понежен пол, нели сега ќе дојде клиза во време. Так. Они мора да видат на колковите. Кај стрелците најмногу страдаат колку, ја се лизна да не паднат, нешто да не им се случи. Мора да внимаваат на мускулите. И пред се рековме мора да бидат поподвижни, да се вежбаат, да бидат так, активни, здраво тело, здрав дух. Да. Колку подобар дух, колку повише читање, колку поголема самодовера, колку повисоко ниво на оптимизам, толку поотпорни на болести. Так. Но кај стрелецот пак ќе кажам, тие се и вечни оптимисти, така да. Да, оптимисти се, стрелецот е добар зодијачки знак, ама нека внимава на какви штетни материи внесува во организмот. Дали од емоционално психолошка основа так, или пак од здравствена основа, низ призма на нездрава храна. Добро. Кај јарецот главниот проблем е колената, зглобовите, арбетниот столб. И стрелецот делумно треба да пази на спондилоза. Так. Ама јарецот најмногу треба да пази. Нели, товар, тешкотија, так, тој владе со коските, раскавиците, со зглобовите, со ред аспекти кои го поврзуваат нашето тело, тврдата материја на нашето тело. Так.
И автоматски јарецот мора да има оптимизам, еве да речеме дечиња јарци, подзнак јарци, забиите може да им страдаат, мора да идат почесто да ги носат на стоматолог. Кариес, ред други проблематики да ги третира, да не ги остават. И пред се да се пази на скршеници, кај нив е тоа многу битно, и они да се вежбаат, ете кај кинезите имаме тај чи, они излагаат наутро, вежбаат, се разгибаваат, се опуштаат, релаксирачки се однесуваат за да своето тело, својот организам го одржуваат на витална основа. Затоа на јарецот не треба затворен пред компјутер цел ден, треба да излезе да прошета малку природа. Тие превентивни аспекти на кој каков вид на метод му одговарате, природа, планина, зеленило, вода, може во некоја друга емисија ќе ви го раскажам. Но еве на водолија се ќе кажам. Таа владее со циркулација на крвта. Вените, проблематиката со вените е најприсутна кај водолиите. Они не смеат премногу да стојат на нозе. Мора да се движат или што се вели, биди да поактивен, немој да се закочуваш. Водолија и животот определен како кафес, како затвор, не одговара. Водолија е немирен дух. Таа мора во се да, да биде активна. Да. Затоа секогаш кога читам за водолија се вели тие се напред пред времето. Така е. Па тие се многу убав знак, ама сега треба и да се негуваат, они ги поставуваат другите пред себе си. Така. Значи они велат дај за другите, дај да им помогнеме, дај да отвориме, дај фирмата, дај компанијата на крај за себе. И затоа нередко им страдаат и нервите. Некоја се нервозни, значи, многу брзо да импулсивни. На тоа да се заштитуваат себе така си повеќе. Но кардиоваскуларен систем индиректно, циркулација на крвта директно, вени преиспитуваат. И други методи има овдека, но да одиме на рибите. Уште рибчето. И сега гледате од кај почнавме. Од овенот завршивме кај рибите. Рибите со што владеат? Со стапалата, со нозете. Треба да на лимфните жлезди да внимаваат. Треба на емоциите, на состојбата. Треба го прочистуваат, детоксицираат организмот. Треба додат кај што има вода, море, природа, зеленило. Така, да, треба со цветиња, треба со убава енергија. Не треба да внесуваат тага. Не треба да проектираат жал. Не треба да примаат туѓи емоции или енергетски вампиризми, па да се изместат. Веќе се лепи на нивната душа и автоматски тогаш кога душата е заболена, автоматски страда телото. И сега спомна енергетни или енергија. Сакам да се надоврзам како да се побегне од цела оваа негативна енергија што имаме ние околу нас или пак од некои негативни луѓе кои што шират негативна енергија, па ние ја примаме, колку таа не треба да ја држиме во себе долго време, малку тоа да им го објасниме на луѓето. Зошто не смееме таа негативна енергија која што не обкружува да ја примиме или ипак долго време да ја чуваме во себе, што може да направи? Така е. Значи, гледате. По книгата, детално објаснато, за спас дистанца од негативна енергија, негативни вибрации. Колку е битно? Значи, имаме две тези. Едната ја наметнуваат некои си тамо, не знам што, тренери за личен развој. Мисли позитивно, мисли позитивно, ова ќе ти се оствари, тоа ќе се насочи. Чекај малку. Ако емоциите ти се разнебите, ако не го менаджираш проблемот, ако не го видиш проблемот, ако не се соочиш со себе си, ако не се спасиш од заканата, ти колку сакаш мисли позитивно. Прво, не ти допира до биополето, второ, не ти се средени емоциите, трето, со несредени емоции, колку и да зборуваш, ти не веруваш главински во себе, што значи фокусот првично треба да е насочен кон она што нас не загрозува, она што ни создава потешкотија, проблем, болка. Кога ќе ја решиш проблематиката наречена негативна вибрација, страв, тага, гнев, незадоволство, ќе можеш многу посуштински да се отпредели за патот на афирмацијата. А не као се лажеш, ете мислам позитивно, а немаш ефект и на крај остануваш на исто ниво. Туку треба да видиме каде е негативната вибрација. Каде е травмата? Затоа се прави психоанализа, преиспитување, затоа се оди кај астролог па да се видат аспектите, се видат периодите, да се видат действувањата, да се видат методите на работа на себе. И во тој поглед на негативна енергија. Ако имаме синдром на преполната чаша, дали таа чаша ќе претече? А синдром на преполната чаша е, сме дозволиле тагата, жалта, лошите енергии, лошите информации да не преплават. Така. Автоматски ни се рефлектира со несоница, со слабост на организмот, со замор. И неретко кај некои луѓе кои не внимаваат на себе си и премногу дозволиле негативната вибрација од надвор да се вметне во суштината на нивното битие, да се почувствуваат како скршена личност. Рефлексија на скршена личност. Прво, знаете што е? Асоцијалност или потреба за изолација. Потреба за тргнување. Значи, е со луѓе, ама се осеќа осамен. Второ, замор. Спијат, може, 11 часа, нели овие момчиња, или некои. Одат, спијат повеќе од што потребно.
и се позаморни отколку што треба да бидат со помалку спиење. Потоа емоционална оштетеност и немир во секојдневниот, анксиозност. Така. И сето тоа создава губење на смислата, губење на волјата и се чувствува загрозено и живее со еден вид на негативни вибрации. Бидејќи не си го согледал проблемот на негативната вибрација. Може да биде произлезено од некоја личност која нонстоп ти се жали. И ти ја троши енергијата, и нонстоп ти се јава на телефон, или нонстоп решуваш туѓи проблеми. Или работиш во професија кај што се занимава со туѓи проблеми. Так. И те заофаќаат туѓите проблеми, го нема својот живот. Доаѓа, спиеш, легнуваш, јадеш, пиеш, стануваш, пак утре исто. Так. И се вртиш у кругот на бесмислата. И тогаш велиш каде е светлината на животот. И ја немаш, единствено ја бараш да спиеш или не знам што да правиш, а најмалку се соочи со себе си. Дали се тоа е производ на негативна вибрација или не е однос кон себе? Е, сега гледате, имаме две категории. Една е категорија на ум, една категорија на душа. Каде луѓето грешат? Префаволизираат категорија на ум, а немаат капацитет се да сватат. А и ретко кој се може да свати. Со категорија на ум имаме страф, имаме преиспитување, имаме анализа, имаме да бараме и да најдеме, а никако да најдеме. Така. Затоа што умот константно анализира, константно поставува претисоци, константно преиспитува закани. И гледате, на умствено ниво ние сме или презаморени, презаморени со лоши телевизиски емисии, презаморени од политичари, презаморени од очекувања, презаморени од проблеми на роднини, презаморени од болки, од страдања, од тешкоти, презаморени од борба. И на умот му даваме да најде решение, не може да најде решение. Не се вртиме кон умот. Со умот може да се свртиме некоја книга да прочитаме, так, да слушаме релакс музика, да отидеме во природа, да се посветиме на себе си, да излеземе на сонце, да негуваме градината, што го правеле јапонците, затоа долговечни стануваат, да внимаваме на исхраната. Значи, можеме така да му дадеме, но кон што треба ние да се насочиме? Кон душата. Ние треба само да на умот да го вклучиме, да се интересира за душата. Так. А нашиот ум, на што го вклучуваме? На се што е надвор од нашата личност, на заканата на стравот. Реков јас, треба да преиспита што ти е закана. Так. Треба да види што ти е опасност. Ама за твојата душа што е опасност. Mm-hmm. А не опасност ќе фрлел атомска бомба, нема да фрлел. Mm-hmm. Опасност Сатурн влегол во Овен и ќе донесе катастрофа. Да, Меркур стана да ретрограден и ние пропаднавме. Да. Значи, гледате, проектираме нешто од надвор кое не загрози од внатре. Не, ние се вртиме внатрешно кон себе. Велиме, што е закана за мојата душа? Тогаш имаме однос кон својата душа. Затоа ви ги кажувам методите во книгата. Вие сте, ми се чини дека и единствениот астролог, покрај тоа што сте професор и писател, што толку не ги, како да кажам, да, што не ги плашите луѓето, што велите дека и кога планетите имаат нели лоши влијанија, во секоја лош има и нешто добро, што так може нели да се извади од онаа натална карта ние што имаме, како што кажавте, не се сите знаци сегде распоредени лошо, има и некои што се добро поставени, пошто нели ќе го извлечеме доброто од тој така знак. Така. Па всушност јас и како астролог кога работам со клиенти, ние бараме решение. Так. А не ние проектираме тој и тој аспект и готово ти ќе пропадеш. Не само да им предвидите дека нешто лошо ќе им се случи. Мојата теза е она кинезите што го кажа. Не им ги давај рибите, научи ги самите да ги ловат. Така. Ако сакаат некој да ги плаши, нека идат кај бајачи гатачи или нека идат кај тие што негативно гледаат и на крај се исплашени, доаѓаат плачејќи да бараат решение. Ама знаете, падот кон бездната може да биде многу далеку отиден. Колку подалеку паѓаме у бездната, толку поише време и енергија ни треба да се искачиме на правиот пат. Значи, так, главната филозофија е да спречиме паѓање кон бездната. Так. На емоционален план, на психофизички план, на здравствен план. Так. Значи, внимавај да не падаш у бездната. Внимавај какви информации примаш, внимавај со кого другаруваш, со што те храни, внимавај ти самиот што си импутираш во себе си, дали живееш во тага, стрес, дали живееш во гнев, дали живееш во константно чувство на неисполнетост, ако живееш, така, проектирај како да ѝ дадеш на твојата душа духовна храна. Так. И гледате таа духовна храна која реков. Дали ние таму пишува во книгата, на душата треба да ѝ се обраќаме со мир, мир се ќе биде добро. Или да ѝ кажеме ние нашата душа дека ние ја сакаме, дека ние ја поддржуваме. Так. Да ѝ кажеш, те сакам, смири се, опушти се, ќе биде добро. Значи, гледате сега како играме на контра тезата апропо негативна вибрација. Так. Значи, негативна вибрација сака да те зароби. Медиуми сака да те заробат, ти наметнуваат. Политичари те плашат за да ги гласаш.
Обществени фактори, алчни поединци, ти наметнуваат за да купуваш не знам колку таму тоалетна хартија и што ти не, видите, следи катаклизма. И само се живе со синдром на страф. А дали се живе со синдром на опуштеност, релаксација, со позитивна вибрација? Тоа малце потешко во нас. Е, не се живе. Е, сега ние одиме контра, ова апропо негативната вибрација. Значи, одите прво афирмација, проектирате што е добро во вашиот живот. Второ, го поставувате пред себе она што сакате да го постигнете. Значи, сакам да постигнам успех во нешто. Сакам да ги видам децата стрекни и задоволни. И ја сум и ја ќе постигнам тоа што сакам. И го запишеш на хартија. И му дадиш датум кога ќе го оствариш. Од афирмација преоѓаш на визуализација, почнеш да го гледаш тоа што си го замислил. Почнеш да го чувствуваш и како да се пренесеш. Не занимавајќи се со прашањето како тоа да го постигнеш, туку што сакаш да постигнеш. Од таму преоѓаш на фреквенција. Тоа и Тесла го има кажано. Најклучните аспекти се вибрација, фреквенција и енергија. Каква фреквенција имаш? Каква фреквенција имаш, такви нешта привлекуваш. На такви луѓе се налепуваш. И на крај енергија. Нашето тело, нашето биополе, основа на што функционира? На енергија. Ако нашите клетки не се приматели на убава енергија, ако имаме стрес, страф, тежина, како ќе функционират? Ракот, дали е секогаш од генетска основа предопределен или од начин на живење, искрана, стрес, тежина, оптовареност? Значи, ние мора да се преобликуваме. Затоа она книга е најбарана програмирање на умот, толку многу веќе се троши што ќе ја снема. Јас и кога ја промовиравме, кажав дека ќе биде најпродавана и на вистина. Така, испада, бидејќи на вистина содржината внатре е нешто што секој треба да го има дома и да го препрочитува. Така е, Виолета. Кога никогаш ќе, може би, ќе падне и со... Ќе паѓа, ама мора да се чита. Може би моралот ќе му биде така, општо говорам, морал за секојдневието, за работа, за... За нешто и да си ја прочита книгата и тогаш веќе се врати. Е, сега, ова клучна точка, кажавте. Дека некога ќе падне. А кој не паднал? Кралевите не паднале? Секој. Свети личности па се случувале со искушени. Да. Делумно заради што? Астрални влијанија. Ние сме подложени на астрални влијанија, има транзити, има влијанија, има планетарни поставености, има влијанија на месечина, има влијанија на некои други планети и некојаш ни се лоши аспектите. А ние не знаеме и ние мислиме вечно ќе биде. Нема да биде вечно. Се тече, се семенува. Планетите ќе се продвижат, ќе те напуштат. Ама додека те нападнале, гледај, барај методи, опушти се. Затоа јас таа за негативната енергија напишав како зодијачките знаци да се спасат, да се заштитат. Да, само немаме време сега, би сакала само да спомнеме, велите вака, кој сака да ослабне, гладувањето треба да го почне кога и месечината исто така слабе. Затоа диетата треба да ја иницираме за време на младата и полната месечина. Со што е врзано ова? Ова е врзано со планетарното влијание. Ова е докажано исто така, дека ние сме подложени на влијањето на полната младата месечина. Еве сега, ај вака да ви испитаме прво. Два елемента има. Едниот е врз човековиот организам, вториот е врз емоциите. Врз емоциите ќе почнеме. Полна млада месечина влијат на емоциите на луѓето. Кога е млада месечина? Посебно влие на мажите, но и на жените. Но пред се им создава немир, фрустрација, гнев, оптовареност. Се смалува светлото. Се случува некоја тага, некој вид на изместеност. Стануваш поконфликтен. Некои биле понаселни. Некогаш дома ги вадат проблемите на маса, ги малтретираат сопругите. И ред аспекти кои им предизвикуваат некој вид на неконтрола на лошата емоција, на лошата состојба. Значи, тогаш излива на површина. Во млада? Најчесто во млада, веќе се смалува сонцето. Добро. А кога и обично кога е во млада месечина се препорачува и диета да се држи. А тогаш, 2-3 дена. Значи кога е млада, тогаш да се започне со диета или кога се намалува? Така. Кога од полна почнува да се намалува? Не, кога е полна месечина и кога е млада месечина треба да се држи диета. А значи и полна, значи, кога е полна месечина има наплив на вода во организмот, на емоција. И тогаш ние не треба да надополнуваме со храна и тогаш автоматски си создадеме поголеми потешкоти со метаболизам со се. А кога е млада месечина, дури оние соковите од растенијата се спуштаат доле кон коренјата, тоа е докажано и во земјоделието. Така и во нашиот организам се спушта надоле. И ние не треба тоа да го интензивираме со прејаки емоции. Значи, и научно е докажано и втора опција. Во некои душевни болници, поголема вознемиреност на лицата кои имале некој вид на расстройства, за време на полна млада месечина, на различно ниво, кога е млада пораздразливи, кога е полна, полни со емоции и нешто ги зафаќа.
Поголем број на сообраќајни несреќи случени за време на полна месечина, бидејќи склонност кон алкохол, невнимание, емоционална слабост, сентименталност, будење на емоции. Поголем број на породување на жени за време на полна месечина. Менструални проблематики и ред аспекти на полна месечина. Ова е со оперативните зафати. Само тоа што да го спомнеме, ќе мора да завршиме. И за оперативните. Кога не е препорачливо да се прават оперативни зафати? Па не е дека не е препорачливо, тоа е докажано од медицинската астрологија. Може да дојде до некои компликации, да, како обично, што велите вие астролозите. На полната месечина е зголемено крварењето. Добро, односно, значи тогаш протокот не треба на вода. Да се прават. Тога. Па не дека не треба, не треба да се прави операција на дело на телото каде што се наоѓа месечината. А, така. Например, ако е месечината во овенот, на главата. Може да се прави операција на коленото. Како што говоревме за сите знаци. Так. Ако е во знакот на лав на срцето, срцето е подложно на поголем крварење. Ако е во рак на стомакот, ако е во Шкорпија на гениталните делови. Значи сега тоа не го знаат вашите гледачи. Значи не дека полна месечина не треба да правите. Не можеме све да им кажеме, затоа тука астролошки записи. Но најглавното ова што го кажам. Так. Работа на себе, на својата свест мисли, грижа за својата душа. И најклучниот аспект соодност кон своите емоции. Емоциите се врзани со месечината. На 1 декември ќе биде млада месечина. Е, сега, нели, 1 декември, два дена пред, потоа, внимание на телесната тежина, да не се прејадуваат, да не внесуваат премногу течности или да биде контролирано. Или на 15 декември ќе биде полна месечина. На 1 декември млада месечина, затемнување на сонцето. Ние Македонија е создадена за млада месечина. Еве Вики, не кажа дека имаме и хороскоп за Македонија и предвидување да, за Македонија. Да, и хороскопа не, затоа реков сега да не откриваме сепа, нека бидат малку љубопитни да видат што се има, бидејќи навистина има многу богата содржина, почнувајќи од тоа нели како што кажавме вовет во астрологијата, значи за сите планетарни типови на тоа што се обидува да не е претешка љубовта и зодијачките знаци, па се што кажавме и тука. Мерлин Монро, Џон Кенеди. Значи, да, точно така, Џон Кенеди, Мерлин Монро, Наполеон, Хитлер, Сталин. Па тие диктаторите, зашто да, станале диктатори? Пророштва на Нострадамус, како што кажав. Има на вистина многу. Да. Како преседател премиер не е потребен во Македонија? Да, и за Македонија. Тоа е многу битна тема. Ова е многу ерена Бодолија. Содржина, така што треба за секоја тема по една емисија, значи, да се оддели. Виолета, астрологијата може ги плаши луѓето, бидејќи ги плашат у јавноста. Точно, не. Да. Астрологијата треба да ти биде информативно четиво, да те потикне. Прво да го проучи својот зодијачки знак. Гледате како влие на телото, влие на емоцијата, влие на психата. Так. Да видиме што ние придобиваме. Еден лав мора да има самодоверба. Како да стекне да самодоверба? Имаме дете лав, го мотивираме преку тоа што е лав, а не да го направиме маче. Так. Да му дадеме волја, девица, да го сватиме тоа дете. Да му извлечеме позитивните особини на секој на секоја индивидуа според она што така. Му е него предодено. Па еве и деновите не ги спомнавме. Таму има за секој да, ден како влие. Денови, да. Кои денови што може да се направи за годините? Да, и тоа го имам забележано. Значи, каде ми е клучот на сето ова? Ние да приближиме астрологијата, не овде со тешка астрологија која не може да разберат, него со читива кои што едноставно ќе ги потикнат. И се замислете, 3-4 текста да прочитаат, многу ќе придобијат. Самото точно, влијање да. На месечината, на бебе, константно, таму ја дадов датум и кога е полна и млада месечина. Точно е наведено. Так. Кинескиот хороскоп сега е кој што ќе биде актуелен. Од змејот влегуваме година на змијата. Тие што се родени во годината на змијата. Значи, книгата не е скапа. 500 денари ако купат од мене. Так. Во книжарниците има 600 денари, зашто астролошките книги само, се секој да, каде може сите твои изданија да ги најдат да, на крај? Па да ги има во култура, во топер, во или-или и во литература. Литература имаат и во City Mall, и во Diamond Mall, и во Eastgate. Ако сакаат директно од тебе да ја купат, можат да те собратат и на Facebook, на Facebook нека ми пишат. Со попусте, ете, промотивна цена 500 денари, денеска сите печатења станаа поскапи, јас не одам од државата да барам финансии. Две кафиња. Па нема, јас сум индивидуалец. Две кафиња да се напиеш негде во некој да, кафиња, тоа можеш е книгата е. Да си ја имаш трајно. Тоа е навиката нас не е проблем. Да, ние живееме во Македонија. Да се одвоиш од две кафиња што ќе се напиеш, нема, да си ја купиш книгата. Мора да менуваат навик. Премногу чекаат од надвор. Од кого чекаат? Функционер чека? Од политичар чека? Так. Од олигарх чека? Да. Треба да работи на себе. Так. Треба да види кои му се предиспозициите. Так. Да се едуцира.
да подигне свеста за да може да се спротистави надворешно. Е, тоа се моите книги. Го да. Мотивирам и преку астрологија, и преку психологија, и преку филозофија. Така што ви благодарам, секој ше прекрасно, позитивно и кратко можеме, е времето. Не, можеме уште многу да говориме, меѓутоа мораме ради нели програмските така рамки да завршиме. Ти благодарам и ајде се надевам во некој следно издание, пак ќе се задржиме на некоја покуса тема и повеќе вака да кажеме до нашите гледачи информации. Благодарам, Виолета. Битно е ние да прозрачиме позитивно, да споделиме и нашите почитувани гледачи. И да ги мотивираме, да. Убаво да се чувствуваат. Почитувани гледачи, значи благодарам за вниманието. Астролошки записи е најновата книга на професор доктор Зоран Крстевски. Кажа во кои книжарници можете да си ја купите и да видите што се внатре, каква богата содржина има, што ќе ви биде од корист. Ви благодарам за вашето внимание, ве оставам во убаво расположение. Грижете се за своето психичко и физичко здравје, а ние повторно ќе се видиме за 7 дена со нова тема и нов соговорник.